Тридневен фестивалски викенд во Штип. Вчера вечер, денес и утре вечер, градот под Исарот по јубилеен 40-ти пат е домаќин на фестивалот на забавни мелодии Макфест, годинава со рекорден број на фестивалски вечери. Организаторите на денешната пресконференција истакнаа дека и оваа година на сцената во Центарот за култура „Ацо Шопов“ Штип ќе се претстават нови, но и веќе познати изведувачи. А карактеристично е тоа што Макфест годинава има изведувачи и автори со над 50 години разлика. Имаме изведувачи кои што се под 20 години, а истовремено утре на ревијалната вечер имаме и изведувачи како Мики Јавјановски Џафер, кој има над 70 години, разликата е 50 години. Истото се случува и со авторите. Имаме автори кои што имаат 19, 20 години, а меѓу авторите и Копров, кој што сега во септември направи 82. Тоа е еден куриозитет кој што многу ретко се случува. Фестивалот, според организаторите, нема да има натпреварувачки карактер, односно нема да се избира победник, туку само ќе се додели признание за најслушана песна според гласовите на публиката. Само вечерва на сцената ќе се слушнат 20 нови композиции, односно шест дебитанти кои синоќа се пласираа за втората фестивалска вечер и уште 14 композиции кои претходно биле детерминирани, сите распоредени во четири блока. Значи, редоследот вечер вака ќе биде. Ќе почнеме со прв блок со Стефан Ефремов, Авни Јавшар, Елена Наумова, Дино Периќ, Дорис Ди. Втор блок ќе почне Катерина Јовановиќ, после иде Марија Атанасова, Јанг Дади, Мартинијан Кириловски и Ана Петановска. Третиот блок ќе биде Јулија Николовска, Лара Иванова, Коки Јанков, Павле Камиловски, Димитар Андоновски. И четвртиот блок ќе биде Зоран Ванев, Тамара Волчевска, Зоран Илиев, Дејан Тасев и Симона Бобовска. Денешната вечер ќе биде посветена на искусните изведувачи, додека утре ќе се одржи големата гала вечер по повод четири децении Макфест, со настапи на некои од најпознатите имиња од македонската музичка сцена. Водители на овој културен настан се Маријана Станојковска и Димитар Атанасовски. Фестивалот ќе додели и признание за најзаслужните во историјата на Макфест. Во Македонија 40 години во континуитет е многу тешко да се организира фестивал, но Макфест ги издржа сите предизвици и сѐ уште го држи епитетот најдобар.